Денеска во Домот на младите во Штип, во присуство на градоначалникот Иван Јорданов, се реализираше отворениот ден на средни училишта, чија цел беше презентација и промоција на средните образовни и општински и државни институции во Штип и дуалното образование, но пред деветооделенците. Штип е образовен центар не само заради Универзитетот Гоце Делчев, туку и за квалитетот во наставата во основните, во средните училишта. Денес се врши презентација и промоција на средните општински и државни училишта на територија на општина Штип, преку кои што се трасира патот на младите, се создаваат кадри кои што треба да го развиваат нашиот град. Мене ми е драго што заедно со директорите на сите средни училишта работиме во една насока на прилагодување на програмите за потребите на пазарот на труд, во насока на афирмирање на дуалното образование, можност учениците полесно да се адаптираат, прилагодат на пазарот на труд и да го трасираат патот кон она кое што навистина ќе создава вредност кога ќе го дооформат и кога ќе го завршат своето образование. Што претставува проектот Дуално образование? Проектот Дуално образование е еден од најдобрите проекти кои што можеше да бидат во врска со средните стручни училишта и беше тешко навистина на почетокот, меѓутоа сега веќе нашите ученици одат на практична обука во повеќе компании, имаме склучено многу меморандуми и се надеваме дека во иднина ќе биде уште подобро, бидејќи интересот е заеднички. Нашите ученици добиваат квалитетна практична настава во компаниите, а пак компаниите имаат можност своите кадри понатаму да ги образуваат според своите потреби и да најдат начини да ги задржат во своите организации. Долгорочно, проектите како овој за цел имаат да ги задоволат потребите за кадар во индустриите во кои тој е дефицитарен. Најчесто инженерите, металопреработувачката индустрија се оние сектори кои што се дефицитарни. Верувам дека со промените кои што се случуваат во наставната програма, дека ќе се задоволат потребите на пазарот, на стопанството, на индустријата, на бизнис секторот. Затоа, како што напоменав пред малку, ми е драго што сите директори на средните училишта се самоиницијативни во насока на прилагодување на програмите, за да се задоволи потребата и на бизнис секторот, но и да се трасира патот на младите. Посетителите, деветооделенците, вака го коментираа овој настан. Овој настан е многу добар за нас, учениците од девето одделение, бидејќи можеме тие што не сме се одлучиле да се одлучиме што може натаму да продолжиме. Лично јас сакам да продолжам со гимназијата, односно со гимназијата Славчо Стојменски. А мене лично ме привлекува информатиката и ќе разгледам што нуди Средното општинско училиште Коле Нехтедин.